Денешната тема амбуланта ќе говори за карциномот на грлото на матката, еден женски проблем, но ќе кажам дека буквално е засегнато целото потесно и пошироко семејство. Светските статистики нудат навистина загрижувачки факти. Ракот на грлото на матката е четвртиот најчест канцер кај жените според појавата и според смртните случаи. Всушност и гинеколошките карциноми според бројот на регистрирани пациенти се едни од најчестите кои што се јавуваат кај женската популација. Нова тема со доцент доктор Горан Димитров, инаку гинеколог акушер од клиниката за гинекологија и акушерство во Република Македонија, односно во Скопје, но воедно и председател на Сдруженијето за ХПВ во Македонија, кое што годинава јубилејно слави 10 години постојање. Доктор Димитров, добре ни дојдовте во Телма Амбуланта. Благодарам за поканата. Добро утро на сите гледачки и гледачи на Телма телевизија и би сакал да ве поздравам со тоа што ви се заблагодарувам од името на ова здружение кој што е многу активно во последните 10 години. Значи во јуни ќе славиме 10 годишнина од неговото основање и е едно друштво кое што не само што се оформува една група на луѓе кои што се занимаваат со изучувањето на хуманиот папилома вирус, него има еден вид на хуманитарен карактер. Зошто? Заради тоа што гледаме да подигнуваме свеста за болестите малигни кои што настануваат од ХПВ вирусот. Ке зборувам и за свесноста, особено заради тоа што ракот на грлото на матката е проблем кој што се јавува во понеразвиените земји, тоа говорат и фактите. Податоците кои што ги споменав претходно се навистина загрижувачки, ке дополнам дека во светот годишно се јавуваат 528.000, а 266.000 жени умираат за жалост од оваа болест. Во Македонија постои висока инциденца од околу 300 жени годишно, од кои што половина за жал ја губат нели борбата со ракот, така што ова е втор по честота рак кај женската популација, веднаш после ракот на дојка. Неодамна се вративте од Загреб, каде што на регионално ниво нели се одбележува и неделата за борба против ракот на грлото на матката, но и воопшто нели месец февруари, каде што се одбележува денот на карцином или меланомни заболувања. Како ги одбележавте овие работи и што овие фрапантни, навистина податоци загрижувачки, говорат за вас како доктор? Сите земји во светот, иако тоа потекне од Европа, од градовите Лион и Страсбург, ја сметат последната недела на јануари дека е тоа недела за борба против ракот на грлото на матката. Таа се одбележува во многу земји и насловот на одбележувањето е да сите да носиме бисер на мудроста. Што значи тоа? Со едно мало брошче на кој што се окитуваат сите мажи и жени, треба да бидеме мудри за со подигање на свеста да го надмудриме ракот. Значи, кога е тој во скоро 100% излечивост. Инаку, во Македонија ние го одбележивме со една пресконференција минатата недела и во таа пресконференција напоменавме кои се битните работи во превенцијата од цервикалниот карцином. А во мај оваа година, значи нашето здружение заедно со Сдружението за цервикална патологија и колпоскопија ќе одржи таков регионален митинг на кој што ќе се соберат не само земите од Балканот со своји предавачи, тоа ќе биде стручно, значи стручен состанок, него ќе дојдат и поканети гости од Чешка, Словачка, Полска, Унгарија и така натаму. Во Загреб беше нешто слично на тоа. Бевме ограничени на посетители и поканети предавачи од поранешните југословенски републики, меѓутоа они исто така многу полагаат на подигањето на свеста. Ке ги поканиме нашите гледачи, публиката на Телма Амбуланта на 307-6677, префикс 02, доколку сте надвор од Скопје. Заедно со доктор Горан Димитров сме тука да одговориме на вашите прашања. Споменав, околу 80% од случаите за рак на грло на матка се всушност земјите кои што се во развој, транзиција, така некако ќе му дојде. Таква и Македонија, заради тоа имаме и висока инциденца. Што ја споменавте свесноста? Каква е свесноста, на кое ниво во Македонија, особено кај жените, за посетата на гинеколог, редовни гинеколошки прегледи и што значи всушност или раната превенција, односно детекција, за нели потоа да имаме подобар резултат на или исход на крајот. Дали се нашите жени доволно информирани? Ова е прашање на кое што секоја сакам да одговарам, заради тоа што во многу голем
процент изведувањето на така наречено рано откривање на оваа болест, која што е стварно превентибилна. Една од редките болести која што ако се фати во раниот стадиум, значи се открие, дека ќе биде може да се излечи. Целосно може да се излечи, во колку после тоа пациентката не следи некои правила. А за правилата ќе кажуваме малце покасно. Работата е во тоа што во Македонија во изминатите 20-25 години се одвива така наречен опортунистички скрининг. Што значи тоа? При самото взимање на или прегледување се зема бриз на кој што се одредува дали таа пациентка, има некоја предракова промена. Меѓутоа, голем број од тие жени не идат чак и на редовен преглед. Така да имаме случај пред 4-5 години, тоа го кажав и во минатонеделната пресконференција, во пред 4-5 години најдовме жена која што заради незиниот страф од рак била 9 пати, а други да земе ПАП во една година, што е несмислено, тоа најверојатно се работи за канцерофобија, значи страф од рак, а од друга страна имаме жени кои што никогаш во животот не направиле ПАП или пак со години не доаѓаат на преглед. И кога ќе се земе едно наше изучување кое што го публикувавме во еден словенечки часопис, затоа што носителот на проектот кој што сакаше да најде колку од жените одговараат на прегледите, дури и кога ќе бидат вака јавно преку телевизија повикани, ќе им биде јасно дека треба да дојдат. За жал, Македонија и Србија, и добро да не зборуваме за Босна, затоа што таму е малце потешко статистичкото израчунување, имаат едва и 15% од потребната популација кој што треба да доаѓа на скрининг. Значи, треба многу силно делување преку медиумите и преку матичните лекари, за да жените почнат да доваѓаат. Само тука би ја напоменал една многу добра традиција, која што дури во нашите учебници се пишува за тоа, е традицијата, например, на италијанките од Рим. Како? Јас пред многу години бев на една клиника во Рим и бев зачуден кога видов дека на закажувањата на еден лекар кој што практички прави прегледи, се закажани 3 до 4 пациентки кои што се со исто презиме. И мене ми беше чудно зашто е тоа така. После наредниот ден пак доаѓа таква серија од 3 или 4. Тоа се задолжителни по азбучен ред или како? Не, не, баш напротив, тоа сакам да го кажам. Тоа е некоја традиција во баш тука во Рим и во околината дека најстарата жена во фамилијата, значи бабата, им кажува дека треба на керките, на снаите, на сите тие што се денеска овој ден. Во колку таа жена, и тоа имаме прашање, во колку таа жена е спречена некој од тие, они практички и додеваат за да наредниот вторник, среда или од тогаш која требале они да дојдат, да дојде на преглед. Така, на некој начин, меѓу себе, со само подсетување, они го одвиваат тој скрининг кој што е, така го викаме ние, традиционален. Зашто? Тоа што самите меѓу себе фамилијарно се грижат да сите така женски членови кои што треба бидат да бидат, здрави. Така. Што, ајде да дефинираме, што представува ракот на грлото на матката? Ракот на грлото на матката е малигна болест која што започнува од делот на матката кој што е, го нарекуваме ние, цервикс утери, и кој што делот од, значи тој дел од матка се гледа визуелно под преглед, а исто така и ние можеме да го наблюдуваме со оптички апарати како што е колпоскопот. Од тамо, според теоријата, дали една клетка или неколку клетки почнува да се делат абнормално и почнува тоа малигно ткиво да се зголемува и почнува да се шири. Тоа се така наречените стадиуми на ширење на болеста кога веќе ќе постане инвазивна. Тие стадиуми идат до таму да веќе во третиот и четвртиот стадиум имаме не само лоша прогноза, него самите стадиуми означуваат зафаќање на далечни органи или метастазирање. Една од работите кои што почињеки во 20-тите години на минатиот век почнал да го изучува самиот Папа Николау, по кој што овој тест го носи името, е дека со земање на една
на примерок од секретот цервико-вагинален, дека може на стакленце со определено боење, кој што се вика боење по Папа Николау, да се откријат клетки кои што се абнормални. Значи, тие клетки, тој си помислил во тоа време, дека најверојатно ќе почнат и се нешто што предходи на ракот на грлото на матката. Така да теоријата негова во 1927 станала со текот на изучувањата точност и веќе во 50-тите години на минатиот век со Папа Николау Брисот во сите земји, почнувајќи значи од Америка, нордиските земји, Франција и така натаму, имаме драстично опаѓање на ракот на грлото на матката во инциденца, со тоа и во смртност. Ќе зборуваме и малку поопширно за фазите и слично, да им дадеме предност на гледачите. Добро утро! Добро утро! Повелете! Поздрав до емисијата! Поздрав! Едно прашање до докторот. Пред 20 години сум оперирана од карцином на матка. Така да што редовно секогаш сум одела на прегледи, меѓутоа никогаш на бриз ништо не ми покажувало, се откри колпоскопски. Конизација ми направија и така да до сега сте добро. Меѓутоа пред една година сум оперирана од карцином на дојка. Дали има поврзаност меѓу дојката и матката и дали има шанси повторно да се повтори на матката? Добро, ви благодарам многу. Да го вклучим и следниот, па ќе дадеме одговор на двете прашања. Добро много. Утро. Поздрав, госпоѓа. Да го вклучиме следниот. Добро утро. Дали се слушаме со нашиот следен гледач? Добро. Одговараме тогаш на прашањето, дали има некаква поврзаност, дали може да се повтори карциномот? Значи, пред се пациентката имала многу среќа пред 20 години, бидејќи е откриен во преинвазивна форма и со конизацијата во, ние кажуваме, во 96 до 98% случаеви, таа болест, значи што е рак на грлото на матката, нема никогаш да ѝ се појави, воколку не е под ризик. А ризични фактори се пред се пушењето, исто така повторното заразување со некој високоризичен ХПВ тип, а и тука влагаат и падот на имунитетот и нутрицијата. До сега, значи, во науката не е најдена некоја поврзаност помеѓу ракот на дојката и цервикалниот карцином, т.е. ракот на грлото на матката. Меѓутоа, она што беше во минатите години актуелно, тоа е дека е најдено дека некои од фамилиарните значи наследни структури, значи генетски структури, е тоа дека може да биде наследен ракот на дојката и ракот на овариумот или да бидат поврзани меѓу себе. Тоа е оној случајот познатиот со познатата глумица Анджелина Джоли. Меѓутоа, факторот главен кој што треба да присутен, да биде присутен за се развие ракот на грлото на матката е инфекцијата со хуманиот папилома вирус. Тоа се сомневале научниците дури и во 19-тиот век, во средината 19-тиот век, кога еден така наречениот тој не бил научник во смисол медицинар, меѓутоа преку статистика тој бил службеник висок аристократ во Верона. И он предпоставил дека жени кои што не раѓале деца, монахини кои што немале сексуални односи и така натаму, дека практички кај нив немало ни еден случај на рак на грлото на матката. За разлика од жени кои што имале многу деца, за разлика од жени кои што имале многу партнерки, од многу партнери и за разлика од оние кои што биле во контакт со пристаништата, каде што практички доаѓало до заразување нивно од ова е најчесто сексуално пренослива болест. Така да, оваа малигна болест, со таа малигна болест, причинителот им е различит. Се надам дека гледачката е задоволна, да му дадеме предност и на нашиот следен гледач. Добро утро! Добро утро! Повелете! Јас сакам да прашам поздрав првин до вас и до докторот. Благодариме. Јас направив анализа лани у јуни месец. И се ми зема бриз од грлото. Ме интересира во кој рок треба да добиеме резултат
дали имам нешто во грлото на матката. Добро. Благодариме. Имате прашање некое? Мислам дека во врска со ова би требало да се каже дека правењето на, зависно што е направено, на Папа Николау тестот, некаде отприлике трае, заради тоа што има голем број на анализи, некаде 3 до 4 недели. Некогаш се касни и повеќе заради тоа што, како да кажам, има време на летни годишни одмори и сето тоа. Меѓутоа, во сите земји е дадено рокот дека најкасно за 3 месеци би требало да биде одговорот. Значи на папот, затоа што тоа ние го рачунаме дека е практички еден вид на скрининг тест. Што се однесува до другиот скрининг тест, кој што е многу популарен во последниве 3 години, значи HPV тестот, за него резултатите се побрзи и мислам дека максимално за 2 до 3 недели доаѓаат за прави. Поздрав за следниот гледач. Добро утро. Добро утро. Повелете, господјо. Да поднесам. Добар ден, усвари. Добар ден. Поздрав до вас и до доктора, да прашам нешто. Јас сум оперисана пред 14 години од дојка. Дали ја можам да фатам рак на грло на матката? Ми интересира. Добро, ние пред малку одговоривме на прашањето дека нема никаква поврзаност со карцином на матка. Да. Но ќе ви даде уште еднаш објаснување докторот, да го вклучиме и следниот. Добро утро. Дали се слушаме? Повелете. Поздрав до вас, до емисијата и до докторот. Благодариме. Интересира, пред неколку години сум оперирана, изведена ми е матката и јајниците. И сега, после тоа, на контрола, кога сум била, ми кажале дека е направен пап тест. Ме интересира од каде се взима тој бриз, затоа што предпоставувам дека и грлото на матката е отстрането со самата операција, нели, со отстранувањето на матката, нели, предпоставувам дека резот и затварањето се прави до известно ниво на вагинат. Па ме интересира дали е потребно понатаму да се прави пап. Благодарам. Да. Што се однесува до првото прашање, малку е слично со првото, со предходното, меѓутоа тука треба да се разјасни кај гледачките да знаат дека ракот на телото на матката, значи ендометријалниот, е тој кој што настанува, значи анатомски многу погоре. И тој карцином има некоја поврзаност со ракот на дојката, а која поврзаност е тоа што еден од лековите, значи хемотерапеутици или цитостатици, кои што се употребува во третманот на ракот на дојката, е така наречен меч со две оштрици. Што значи тоа? Дека дава ризик од настанување на овој ендометријален карцином. Така да може да они тоа го мешаат, дека рак на телото на матката е исто што и рак на грлото на матката. Значи тоа се два различни ентитети. Значи совет за таа гледачка дека треба редовно да иде кај незе по важно ехото, значи ултразвукот, за да се види колкава е дебелината на ендометриумот и да се види дали е потребно да се направи киретажа и евентуално да се отстрани матката. А втората пациентка практички во незиниот одговор би требало да кажеме дека многу е битно зашто е направена првата операција. Ако е направена заради бенигна работа, заради миом, значи чвор на матката и сето тоа, доволни се контроли до некаде до 65 години. Не знаме која е возраста. Воколку направена операцијата заради нешто што било премалигно или малигно, брисот Папа Николау исто така се зима од вагината. Значи, од вагиналните форникси кои остануваат после вадењето на вагината. Е сега, зашто ќе се запрашаат сите, зашто треба од тука брис? Затоа што, како што имаме премалигни промени на грлото на матката, така наречени цинови, имаме исто такви промени кои што се многу редки, меѓутоа настануваат на вагината и се викаат вајнови. Така да едната од контролите кај тие жени кои што имале, значи претходна операција за премалигна или малигна промена, е да се земе бриз од вагина. Од вагина практички. Значи нема, тука немаме више грло на матка извадена. Така. Двајца нови гледачи кои што чекаат. Добро утро. Или добар ден, повелете. Добар ден. Повелете, во програма сте. Од
поздрав до колегата, се познаваме. Ало? Ве слушаме, господине. Поздрав до колегата, се познаваме повеќе од 20 години. Поздрав за вас. Поздрав. Многу интересна тема. Ке ни се представите или? Решение. Молим? Ке ни се представите, бидејќи се познавате со докторот или не? Се познаваме повеќе од 20 години, да. Многу уба тема. Едно решение има за редукција на овој голем проблем. Скринингите што се прават на популација. Што зеде решение Министерството и дава награди за ватичните гинеколози. Ајде да ве замолам да не се чекате да се слушате на... Пациентките се јавуваат 60 до 70% од поканетите. Единствено решение 100% да се опфатат е да се губи здравствено осигурување како во Словенија. Точка по тоа прашање. Поднос за монахините, согласен сум со колегата, дека не се појавил ни една промена за карцином. 95-та година, жена во 6-та деценија, Вирго, имаше карцином на грлото на матка. Добро, господин, ако имате конкретно прашање, ќе ве замолам да го поставите. Прашањето го кажав за редукција. Само губење на здравствено осигурување ако не се јави за ПАБРИТ. Добро, ќе дадеме коментар. Ви благодарам многу. Имаме навистина жени и гледачи кои што чекаат да ги постават своите прашања. Да го поздравиме следниот. Добро утро. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до вас и до докторот. Благодариме. Сакам да го прашам докторот нешто. Јас пред прилика 20 години која беше актуелно ова ХПВ, најактуелно во моментот, значи мене ми најдоа ХПВ, па ми најдоа ЦИН 1, па ЦИН 2 и 3 и ме оперираа. Од која ме оперираа, грлото на матката, не ми најдоа ништо, значи само некоја инфламација и ништо не ми најдоа. За да после тоа, пак имам као ХПВ, па после 2 години ХПВ тоа високо ризично што чекав секој минут да умрам, валјда не минут, али година, 2-3. А веќе 20 години поминаа и јас веќе немам неколку години, немам 6-2 години на сега. Значи немам ни ХПВ сега последниве 10 години, ништо немам. А што беше тогаш тоа што ме го направија, а зошто ме го направија операцијата, зошто стресовите ги преживав, а уствари не сум имала ни ХПВ ни ништо. Ме интересира дали се прават такви грешки, зашто имунитетот не сум го јакнала, ме избрка од работа, значи нема врска со имунитет. Се беше исто, а мене најнаш ми се изгуби ништо, немав наоди никакви. Ме интересира докторот да ми каже дали му е можно такви грешки, неубави грешки да се прават. Не во клиника зборувам, во Чајрбех оперирана, нема паѓам никого, него едноставно ме интересира одговор на докторот. Добро, благодарам многу. Образложение и никаков одговор ќе добиете секако. Значи прво за колегата да кажам дека тоа ја стално го споменувам веќе последниве можда 15-20 години. Е тоа дека можда со некој начин на рестриктивно делување на државата, значи штом Словенија тоа го прави, Белгија го прави тоа, а тоа е на пример жената на крајот на годината до 31 декември ако не се јави на ПАП, да и се одземе привремено или за една година социјалното осигурување. Тоа на тој начин се прави не лошо, значи се прави добро. Добро. Зашто? Прави, затоа што на тој начин се тера жената да си го пази здравјето, а така и во интерес на политиката на државата да биде заштита на здравјето на жената. А за второ случајот со тоа, да, има, можда кај некој е забележен и се дури кај Вирго Интакта, кај девици, дека има ХПВ, можда некогаш да биде откриен, дури карцином, кај жена која што, да кажеме, личи дека е Вирго. Значи, ние никогаш не можеме да бидеме сигурни дали имало на сексуални односи. Меѓутоа, теорија кога се докажува, тоа е дека теоријата никогаш не е 100%. Така. Секако дека можда меѓу тие да не спекулираме или да не дискутираме дека можно е дека имале некои кои што имале световен живот па потоа се замонашиле. И такво случај има. Има случај на пациентка или жена која што тврди дека немало односи, а практички она можда имала.
Значи, сето тоа е за спекулација. Меѓутоа, да, ние кажуваме каде е грото од случаевите кои што се јавуваат. Значи, се знае дека кај жени кои што родиле повеќе од 7 деца, дека ризикот е огромен. Зашто? Заради тоа што поголема е шансата во текот на тие сексуални односи кои што ги имала жената за да забремени и за да ги има тие деца да се зарази. Значи, тука е непобитен факт е тоа. Вториот факт е тоа дека можда и самото породување прави некоја, да кажеме, микро лацерација на раскинување на епителот и тука вирусот подесно навлага. Меѓутоа, секогаш во секоја теорија има исклучоци. Меѓутоа, исклучоците треба документирано се докажат. Да ги поздравиме следните кои што чекаат. Добро утро. Добар ден. Добар ден, нека биде убав ден. Повелете. До вас и до доцент Димитров. Многу убава тема, актуелна. Би поставила две прашања. Ајде. Ме интересира HPV вирусот тип 16, кој е доста канцероген. Дали може да се излечи комплетно и која терапија би требало да се применува? Благодарам. Добра. Ви благодариме многу. Да го вклучиме и слушнаме и следното прашање. Добро утро, добар ден. Дали се слушаме? Добро утро. Добро, се исклучи. Ајде. HPV тип 16. Да, до сегашните сознанија за сите типови на ние ги изучуваме аногениталните типови, значи од таа сфера, кои што се кај половите органи, кај анусот, значи кај чмарот. Значи тие типови до сега е докажано дека имаат така наречен клиренс, значи се исчистуваат од организмот. И тоа значи дека настанува излекување на организмот од таа инфекција. Што е друг доказ дека тоа навистина е така? Мислам дека е најверојатно така, затоа што тоа секогаш постои исклучок, е тоа дека со најдобрите методи, како што е да речеме полимераза, верижната реакција, која што може да докаже ДНК на некоја жива материја во дури 400 клетки. Значи 400 клетки да докаже, тоа е многу мал примерок, тоа е нешто невидливо со голо око и многу лесно се семплира, значи се зима. Ако не е пациентката негативна, значи на ДНК од вирус, тоа значи дека практички она нема вирус. Тоа е за клиренс. За разлика од тоа, многу од пациентки, и у амбулантата се случува често, викаат дека нивниот вирус ке живел вечито додека се они живи и се активира под действото на ако имала намалена имунитет. Не е тоа за HPV, тоа е баш за едно сродно име за така наречен херпес симплекс вирус, чие што кратеница е HSV. Значи не е HPV во прашање. Да, тој херпес се пренесува исто така преку полови односи, практички живее доживотно во организмот и се активира кога ќе падне имунитетот. Затоа тие треба да прават разлика што е хуман папилома вирус и што е херпес симплекс вирус, кој што има и генитална варијанта, значи кој што се пренесува преку сексуални односи. Да ги поздравиме следните. Добро утро. Ало, добро утро. Ке ве замола малку погласно, ве слушаме. Поздрав до студиото и до докторот. Благодариме. Прашање, да. Значи, 61 година сум возраст. На 40 години престанал мензисот. Немам HPV вирус, меѓутоа имам спуштена матка. Требаше да се оперирам, ама меѓутоа ризична е операцијата. По време, значи, кога не се одмарам, значи, доаѓа до спуштање на матката, имам проблеми. Дали ќе ми предложи докторот за операција или да остане така како што е? Мислам, гинекологот што ми рече, ако можеш вака да се носиш, добро е, ако не можеш, отие ризична операцијата за оперирање. Добро. И благодарам на... Ви благодариме и вас. И пријатно. Да, заради тоа што сте наша публика, ќе добиете образложение. Да го поздравиме следниот. Добар Ало. Ден. Повелете. Ало. Ве слушаме, повелете. Добар ден. Поздрав до водителката, исто и до докторот. Поздрав и до вас. Имам
едно прашање до докторот. Слободно. Јас сум жена на возраст од 58 години. А 2000 година сум правена на грлото на матката, конезација. После тоа беше се уредно. Имаше син 3. Па сакам да го прашам докторот дали тоа се обновува, дали заплашувачки, и јас идам на контрола. Секогаш ми взимат папа Николаес и се е уред. Али сега последно време, може има една година, ми се појавува некое доле ниското вагинално, а самото се како да ми пукне кожата, како да се пресече. И идеше на матичен лекар и ми вика дека е тоа од тува кожа. А имам и пример болки. Ме боле тоа. Таму и малко некој чешање. Па сакам од доктора да ми каже што може да направам ната. Добро, благодариме. Останете на Тилмам. За првата гледачка. За првото само еден краток одговор, пошто сега нели тематиката ни е рак на грло на матката, треба се каже дека на Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство има специјална амбуланта за такви, тоа се викаат генитален пролапс, или проблематиката која што се обработува се вика уролошка гинекологија и тазова статика. Значи, како се поставени, дали спаѓаат органите од тазот, од крлицата, така да најдобро е да се обрати тамо, бидејќи пред се тоа не е моја специјалност на делување, а второ, тоа треба да се направат и долги испитувања кои што сигурно траат едно 3-4, па може и до 5-6 недели, така да тамо во таа амбуланта ќе може да и кажат дали она треба да се третира или не, колкав е спадот на органите. За втората? За втората, практички, она не треба да има страф. Значи, сега, како доказ, значи, на исчистувањето, значи, на предраковата промена, се смета и негативниот HPV тест. Што значи тоа? Воколку секоја пациентка која што има направено третман, значи, конизација, имаме со електрична жичка отстранување, со ласер, воколку постане негативна на HPV, тоа е така наречен, како што го нарекуваат, значи, англосаксонците, тоа е тест of cure, значи тест на излекување. Воколку стане таа негативна, значи тоа не може одма да стане. Значи потребно е време за исчистување на вирусот со самиот имунитет, кој што го има во околните делови, значи во вагината на вулвата, и се случува во 96 до 98% зборам после третман, во текот на 2 години. Воколку она на втората година од направената, како што кажа, она конизација е HPV негативна, јас мислам дека нема што да стравува, ама мораме тука да ги напоменеме кои се фактори на ризик и за настанување примерно и после од кој ќе биде направена операцијата за да се повтори болест. Да се повтори, така. Значи најголемиот ризик е практички првиот на листата на канцерогени материи е всушност тутунот. Цигарите. Цигарите. Значи како? Имаме ризик кој што се мултиплицира. И тоа значи почнува некаде од 5 испушени цигари на ден, па иде на 10 цигари поголем ризик, на 20 е огромен ризикот, а така наречените никотиномани, кои што пушат по 40 цигари, се под огромен ризик. Ризик постои не само од директното внесување на чадот од тутунот, него и од пасивното пушење. Дури има едно правило на тама изучувано многу статистика во Русија, на правило на тројката го викаат, како 30 квадрати просторија кое што има 3 метри висина, значи тоа е кубикажата, меѓутоа да нема еркондишен или проветрување. Секоја трета испушена цигара на тие кои што се во собата, уствари испушена цигара на непушачот кој што се наоѓа во собата. И затоа го викаат правило на тројката. Е сега тоа е малку е делувањето, меѓутоа во семејства или во порано кога беше дозволено пушењето во барови, затворени, во кафани, простори, во затворени простори, тогаш стварно имаше реален ризик, дури секогаш им истакнувам на пациентките дека имавме две млади пациентки кои што работеа во
кафулиња во барови, на вечери кои што практички има на многу млади години цин, кои што требаше да се конизира. Зашто? Тоа што сите луѓе кои што доваѓаат таму практички пуше. Беше дозволено пушењето. Е, сега помале број на така некој кој што не пуши, меѓутоа, покрај пушењето има уште многу други работи, меѓу кои што е употребата на орални контрацептиви, заради тоа што не се штити грлото, значи, а напротив, бариерните средства како кондомот штитат од пренесување на заразата, и тука доаѓаат уште и нутрицијата. А што значи од исхрана? Битни се пред се А, С, Е витамините, бета-каротенот и некои од олигоминералите, како што се цинк, селен, потоа имаме од овие коензимите, коензим Q12 и така натаму. Ние имаме на сајтот, на веб-сајтот на Сдруженијето, во долниот дел лево, тоа е HPVSM, значи Human Papilloma Virus Society of Macedonia, .org.mk, значи HPVSM Society, да, .org.mk, во долниот дел од практички што се гледа левата страна, имаме да може да им се прикажат препораките кои што се за жени кои што имаат генитална HPV инфекција, а тоа е кои све витамини и минерали треба да ги взимаат за да осигураат поголем процент на клиренс. Тој може и без ништо, ако е јак имунитетот, така знам една пациентка која што практички има HPV 16, ама никогаш немала цин. Ама таа каква е пациентката? Пациентката редовно трча 30 минути на ден. Пациентката не пуши. Пациентката не паднала до сега во некоја имунолошки дефицит за да дојде до намалена имунолошка состојба, така да нормално дека вирусот не може нема да направи, нема да направи практички преканцероза или рак. Имам уште неколку минути, многу гледачи чекаат на линија, ќе им дадеме предност на следните. Добро утро. Се надевам бивте трпеливи. Единиот се исклучи, дали имам уште некој? Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Имаме едно прашање до доктор. Слободно. Јас сум правена операција ЦИН-3 на 21 година. Сега имам 34. Пред 8 месеци останав бремена, значи во фанте позитив на инвитро. И од кога останав бремена, од мене ми е многу кратко грлото на матката. И од кога останав бремена, докторот ми рече, дека мора да правиш абдоменален цертаж. И се јавив, значи, во Ремедика, кај братот на докторот, кај Димитров, и вика тој, значи, докторот требаше да ви кажи пред да се да ве оплоди, а не од после, и тоа е ризично. И после тоа, јас, значи, на толку години останав бремена и на 6,5 месеци имав спонтан. Значи, бебето почна во мене и добив сепса. Е, сега, поминало со месеци од тоа, значи никој ништо не ми кажа од што се случи, како, нормално одмарав. И после тоа сега значи сакам пак да одам на инвитро во плодност. Ама од тогаш имам нонстоп ечерихија коли и ентерококо. Значи нонстоп со антибиотици сум и никако, значи тоа нешто да ми помини. Изгуби се, пак појави се. И сега доктор Таше ми се нафаќа со овие бактерии да се оплодвам. И се многу ми е страф. Не знам што да правам. Докторот, бе молам да ми одговорите. Се надевам, да. Жалам за ситуацијата. Се надевам дека ќе бидат или дека ќе дојдат и подобри времења. Што би кажале за оваа ситуација? Значи, конизацијата која се прави на млади години носи така наречени лоши исходи во акушерската иднина на сите жени. Една од тие работи од кои што се плашат од такви третмани, значи пациентките, а мора да се направат, затоа што и голема е шансата тоа да преиде после во инвазивен рак, е голема. Например, не знам како да ви кажам, на една наша голема студија, значи не е правена на некој материјал, на пациентки кои што се правени пред 20 години, како што или 15-14 години, него сега, е тоа дека одредени третмани носат зголемен број на спонтани абортуси. Значи тие тешко донесуваат здраво и живот дете на светот. Тоа е секаде во светот познато.
дури една млада докторка, научничка од Велика Британија, ја заработи, така викаме ние, насловната страна на Daily Mail, во кој што кажува дека она со многу убава статистичка анализа на многу студии, значи преку 400 студии од целиот свет обработила она, докажа дека пациентките кои што се третирани заради ЦИН, или предракова состојба, дека им е зголемена така наречената перинатална смртност, значи умираат децата, и дали при раѓање, дали ќе дојде до спонтан, не може да преживе, или ќе почине детето во првите денови на животот, или пак се случува да не можат ни да забременат. Тоа е сето тоа заради тоа што цервикалниот канал е практички делот од цервиксот е носач на бременост. Значи тука се носи детето, плодовите обвивки, плодовата вода и постелката. Значи тоа секако дека кај некое дете кое што тежи околу 3-3,5 кила, да кажеме, 3,300, колку што е светскиот просек, дека сето тоа заедно тежи околу 5 кила. Заедно со се водата и постелката и сето тоа. Е сега нормално дека не може. Едно од начините на решавање, и што го спомна пациентката, абдоминалниот цирклаж, јас не разбрав дали е ставен. Ако ставен, еве, ние имаме добри случаеви на пациентки што ги породуваме со предходна конизација, а имаат абдоминален цирклаж, и тие убаво се породуваат во 37, 8, 9 недела од гестацијата и донесуваат дете на убаво дете, живо, здраво, кое што е зрело. Меѓутоа, една од битните работи да се каже на пациентката дека и пропратните инфекции, што ги спомна она, играат голема улога. Може повторно да се оплоди? Секако, да. Она мора да проба. Меѓутоа, треба да види дали опцијата абдоминален цирклаж, дали треба да се прави. Ја мислам дека тие кои што имаат абдоминален цирклаж доаѓа до породување на здраво дете, и дека пациентката ќе биде по среќна ако знае дека има некоја потпора. Тоа е како еден вид на конец преку стомакот што се става и го стега грлото за да не дојде до спонтан абортус. Ајде, уште еден гледач со многу кусо прашање ќе мора да го финишираме денешно издание. Добро утро. Дали се слушаме? Или го исклучија гледачот? Дали се слушаме? Добро, времето ни е кусо. Јас за жал не стигнав ништо од моите прашања, тоа е повод за уште едно гостување, бидејќи навистина темата и тоа како е важна и мора да се да ставиме аспект на едукацијата како важен фактор. Што би кажале во однос на превенцијата? Вие на почетокот споменавте дека раната детекција и тоа како може да влие, ако канцерот е откриен во рана фаза, може да се излекува. Еден совет до гледачите. Еден краток совет е тоа дека сега во денешницата имаме два начина на превенција и тоа многу добри. Едниот од превенцијата е вакцината HPV, која што во многу земји од светот се дава на девојчиња од 12 години и на момчиња од 12 до 14 години. Тоа и кај нас иде, меѓутоа заради различити антивакцинални групи варира процентот на покривеността со вакцинирањето. А вториот, кој што веќе постои начин, е ПАП тестот. Меѓутоа, и ПАП тестот со текот на времето ќе биде заменет, како што веќе во некои од развиените богати земји, како што се Америка, Нордиските земји, Холандија, дури и Турција, кои што воведоа прво скринирање со поточниот HPV тест. Тоа значи, жените кои што се заразени од некој од високоризичниот тест, вирус, на тестот, значи одат директно на диагностицирање на болеста со колпоскопија и евентуална биопсија. Така да овој тест имаше некоја полемика пред неколку месеци, е многу поточен од ПАП тестот. ПАП тестот во било која лабораторија си нуди своја точност. Значи може да биде тоа и во Америка, и во Јапонија, и во Македонија, меѓутоа се знае дека неговата погрешка може да биде дури и до 35%.
Доктор Димитров, бивте прекрасен соговорник. Се надевам дека навистина влијаевме во однос на едукацијата, информираноста и свеста, пред се свеста кај жените, за тоа колку е важно да посетат гинеколог барем еднаш во годината, така? Точно, така, така е. Се надевам дека советите од вас ќе стигнат на вистинското место, имате отворена покана од мене да дојдете повторно во Телма Амбуланта да зборуваме и за други теми кои што навистина ги засегаат луѓето. Ви благодарам. Ви благодарам за поканата. Ова, мислам, нави ова е навистина интересна тема. Еве и јас ќе ви дадам еден одговор, значи многу ќе ни помогнете за промоцијата на тој стручен состанок на кој што ќе присуствуваат секако, значи професионалци во мај, така да би можело околу одржувањето на тој состанок кој што за среќа после Загреб и Белград е доделен на Охрид, така да тоа е малце ќе бидеме повеќе горди, значи да малце информирате околу таа работа. Рачунете договорени сме. Благодарам. Благодарам уште еднаш. Благодарам за поканата. Се надевам дека влијаевме во однос на вашата свест и дека ќе знаете всушност колку е важно да се грижиме за собственото здравје. Гинеколошките карциноми споменавме се едни од најчестите кои што се уваат кај жената, а особено ракот на грлото на матка има висока инциденца и во Македонија, но и висок степен на смртност. Затоа, чувајте си го здравјето.